Драго ми е што имаме ваков настан каде што може да ги претставиме делата на нашите студенти, кои што се резултат на нивната работа од конструктивни елементи до дизајнерски испреплетени во едно, а со тоа да покажеме и да биде допирливо до сите кои што можат да перцепираат она што нашите студенти го работат. Како факултет можам да се пофалам дека учествуваме на многу вакви манифестации од ваков тип. Ги посетуваат нашите студенти сите модни недели, значи што се организираат сите културни манифестации во државата, хуманитарни акции учествуваме, значи со модели кои што ги даваме за хуманитарни цели. Добиено имаме голем број пофалници, со што се гордееме и дополнително учествуваме веќе ми надвор од границите на нашата држава, значи на разни манифестации, особено значајна ни е нашето учество во романскиот филм, каде што нашите студенти изработуваа модели, правеа костимографија за реализација на тој романски филм. Добро, доволно е, супер, ајде сега. Тоа е, значи, генерално, секоја година практикуваме на крајот на академската година, значи, после завршување со нашите активности, предавања, вежби, да нашите студенти, она што го постигнале самостојно, да го презентираат на еден ваков настан од ваков или сличен карактер. Значи, тоа го практикуваме секоја година, најчесто на крајот на првиот или на вториот семестар. Генерално практикуваме да биде во овој период, бидејќи е период кога повеќе можат да се перцепираат работите кои што ги покажуваме и кои што нашите студенти ги прават и можеме да се пофалиме со нив, а и дополнително да видат и другите, матурантите кои што треба да изберат некоја од професиите, да видат што се работи на нашиот факултет и да можат барем дел од нив да препознаат иднина на нашиот факултет. Еве неколку години поред, заедно со нашите студенти, правиме завршна изложба на која што студентите си ги покажуваат нивните креативни вештини. Оваа година, заедно со библиотеката Гоце Делчев во Штип, дојдовме на идеја да реализираме еден заеднички проект. Темата на овој моден настан денес е мода меѓу редови. Сите вие успеавте да видите дека имаме изложба на фотографии кои што беа направени од наш талентиран студент, каде што како фотомодели се јавуваат нашите студенти. Исто така, забележавте и модели изработени во размер 1:4, повторно излезени од креативните раце на нашите студенти. Исто така ќе се претставиме и со модна ревија на тема мода меѓу редови, каде што нашите студенти нема да бидат само манекени, обични манекени, туку имавме за цел да создадеме еден театрален моден настан, каде што ние, како институција, на сите присутни овде ќе ја покажеме нашата порака. Имаме за цел да покажеме дека образованието е најмоќното оружје на овој свет. Сакаме да покажеме дека луѓето треба да се борат со интелигенција и со добар ум и со убав збор, а не со оружје. И на крај се надеваме дека сите излеговте задоволни од овој настан. Се надевам на многу успешни вакви проекти во иднина и на многу покреативни нови генерации на студенти. Во иднина. Во изложбата и во ревијата учествуваат 22 студенти. Иако знаете дека ние како универзитет сме интегриран универзитет и освен на нашиот факултет, учествуваат и студенти од другите факултети, посебно во изработката на видеозаписот кој што ќе го гледате во текот на модната ревија. Ревијата ја спремавме 4 месеци. Учествуваме студентите на Технолошко-техничкиот факултет, тимот од IKBKG, модните блогери, под менторство на Сања Ристевски. Инспирацијата ни е образованието и како тоа книгата може да го поттикне човекот да го смени светот. И ова е уште еден креативен начин да се приближи книгата до самите читатели во склоп на оваа заедничка програма со универзитетот и со модната писта која ќе биде кај нас. Ние ги имаме изложено едно од најголемите достигнувања на Министерството за култура, тоа е 130 тома на македонската книжевност, кои книги се издадени исто за продажба, истакнати се овде сите и во секое време, мислам, секој заинтересиран читател би можел да дојде, бидејќи се дадени на продажба, и да си купи од тие книги. Тоа е македонска книжевност. Така да заедничка ни е програмата заедно со ова. Тоа би било. Да, досега е искажано, бидејќи тоа е комплетната македонска книжевност од најдобрите автори, е издадена, значи, пошто веќе е кажано дека е најголемиот проект на Министерството за култура.